Денес е голем ден за Кавадарци, голем ден за превенцијата воопшто, бидејќи по пети пат на градскиот плоштад се одржува Саем за воншколски активности во организација на Општински совет за превенција против малолетничко престапништво на град Кавадарци, на кој што саем организирано очекуваме да поминат околу 3000 ученици, покрај нив нивните наставници, нормално родители и сите граѓани од општините Кавадарци и Росоман, кои што беа информирани за ваквиот саем и кои што може да го посетат. Денес времето е многу убаво тука на градскиот плоштад во Кавадарци и општо во Република Македонија, така што ќе бидат представени сите спортски клубови, невладини организации, народна техника, музички и други школи, училишта, каде што младите можат да го поминат своето слободно време доколку го имаат, значи да одвојат дел од своето време, да се зачленат во некои од овие клубови, да имаат свое катче каде што ќе го потрошат тоа време и со еден збор да останат настрана од лошите пороци кои што ги демнат. Тоа е всушност индиректен начин, значи, на превенција, да ги зачлениме младите во овие клубови за помалку време да имаат да се одаваат на лошите пороци. Целта е што е можно повеќе дечиња да ни се зачленат во овие клубови и целта на овој саем се надевам дека ќе ја постигнеме. Значи, барем 10% од сите ученици кои што ќе поминат на овој саем, а ќе поминат од четврто оделение до девето оделение, сите ученици од сите основни училишта од Кавадарци, а поканети се и учениците од општина Росоман.